Денеска ќе почнам епизодата токму од оваа позиција, за да видите публикум. Публикум за фрлање на крстот. Балканците, односно дел од балканците, бившата ЈУ, се собираат токму на оваа точка секоја година и го фрлаат крстот, бидејќи, нели, водици, секогаш тоа како традиција, си продолжува традиција во последниве 20-30 години, на Малта поточно, мислам дека скоро 10 години веќе, си е оваа секоја годишна традиција, сем во пауза беше кога беше COVID. А денеска имам неколку информации што ќе ви ги кажам и се однесуваат на работи кои во Малта се нови, нови закони, нови луѓе, нови вработувања. Бидете тука. Игор Филевски шоу. А според ова што може да се забележи како подготовка за овој настан, ќе има отприлика 40 на 50 на луѓе, кои што денеска ќе тргнат во водата до онаа точка и ќе го фатат крстот, еден нормално. А интересно е што има и многу, за разлика од минатите години, мислам дека овој пат има и повеќе жени. Тоа е интересното, бидејќи најчесто до сега годините што сум ги следел овие настани, беа само мажи. Но, еве и тоа се менува, како и се друго што ќе го слушнете во ова епизода. Сега во мала пауза од она што го гледавме со крстот и она што го слуштавме предходно, значи само една мала дигресија, бијајки денеска, нели, ортодокс, фрлање на крстот, водици и така натаму, едно од поголемите празници во христијанството, редно е да направиме пауза и да пројдеме некаде некој балкански ресторан. Открив еден балкански ресторан, нов ресторан во Мелиха, се вика Headquarters. Луја, храната балканска, ама врв, лакво нешто не сте провале. Значи, еден специфичен вкус, кој што ги има само кај нас таму, препознатлив, се надевам дека и малтезите и странците наскоро ќе го препознаат како гледат, ама невозможно е тука човек да дојде и емотивно да не се врати назад на Балканот, што се несва до храната. Помелиха, нофе, тестирајте го, да видите дали сум во право или не. Значи, блескавици, шорска, српска салата, толчени пиперки што се вика да е тучени, ајварче, препознатливо, упала, кебапчиња. Тоа е нешто што ја се пробувам, а за вкусот само препознавам. Macedonian language. Една од симпатичните бројки во Малта од изминатата година, што се несла на нателитетот, е што се родија голем број на бибиња, 2023-та, и тоа според официјалните бројки кои што излегува сега, 2162 машки бибиња и 2041
женскобеве, тоа е одлично. А во однос на зголемување на популацијата, веќе кажав дека Малта е под број 1 во рамки на Европска унија со најголемо вработување во 2023, значи најголем скок на нови вработени луѓе, значи нови вработувања има токму Малта, која што надмина Белгија, тоа веќе неколку пати го споменуваме, што е еден добар показател. А како се тоа распределено? Е, слушнете во новите бројки. Последни официјални бројки. Таму не има и нас. Еве ги бројките кои што ги извади фрачно, ги запишав, да не ви ги вадам колачињата од официјалната страница. Најмногу вработени во 2023-та има од Индија, 13.158. Италија на второто место, 11.566, но италијанците и британците би ги прескокнал, зашто тие се тука веќе со децении, така да не е голко из неколку одскок на бројката, која што беше функционална пред 2-3-5 години. Филипинци, 9.560, од Непал има ново вработени само во 2023-та, 8.157, бидејќи предходно и ги немаше. Србија 4106, малце намалена бројка во однос на пред ковид ситуацијата. Колумбија 3149, Албанија 3418. Е, замислете, пред 3 години немаше ниту еден регистриран албанец во Заводот за вработување во Малта. Турција 2779, Романци има 2610. Е, сега тука, без некој погрешен ме разбере, ама Бугарија и Македонија, таа бројка би ја врзла затоа што има и одените и другите во истата бројка. Бугарија 2576 и Северна Македонија, односно Македонија 1456. Пакистанци има новододени многу, па сега бројката е 2146. Шпанци, французи и германци, тоа се бројки кои што се појавуваат постојано и секогаш да имате предвид дека тоа не се професии кои што ќе ги видите во оние кои што најчесто ги обработуваме кога збориме за туризмот и угостителството. Тоа се оние малце поквалификувани професии како што се iBetting, iGaming и така натаму, кои што имаат малтезите потреба секогаш за таква работна сила. И каде што платите не достигнуваат, никогаш не паѓаат под 40.000 евра на годишно ниво. Унгарци, полјаци и на крајот се шведјани, Бангладеш, тие се ново пријавени во 2023-та, 1249. Е, така отприлика изгледа, не отприлика, така прецизно изгледа работната сила распределена на островот токму сега во овие моменти. Игор Филевски шоу. И сега се префрлам на една друга тема, нормално она се што најавив. Во Малта веќе го усвоија законот, се чека само потпис од председателот, каде што веќе од сега ќе може 16 и 17 годишник да конкурира за место градоначелник и пратеник во парламентот во Малта. Порано тоа беше на друго годиште, но чисто информативно да знаете дека Малта полнолетство се стекна со 16 години. Мислам дека уште Австрија е на тоа ниво во Европска унија. Потоа во Малта може од 14 години да се пријави за работа, кај што му тече пензиско инвалидско осигурување, се тоа легално платено. Е, законот сега за градоначелник и за пратеник е сменет. Ова се има своја база, зошто е тоа така? Затоа што населението, домашното население, некако се намалува, многу се иселуваат од младите. Они имаат многу старо возрастно население, долг животен век, но на одредени години веќе не може да се занимаваш со тие функции. Едноставно мораше да се намали, јас мислам дека одеше неминовно, каде што и младите ќе ги инволвираат во создавањето, во менаджирањето на животните, социјалните услови за целото население. Има критики дека е тоа добро, има критики кои што се против, например, бившите градоначалници и сегашни велат дека тоа не треба така, бидејќи нивното искуство
не е толку голема за тие да може да управуваат и да менаджираат со една општина, со народ и така натаму, но па ќе кажам, не е управува само градоначалникот, туку тој собира тим квалитетен, а веќе се трасира една патека кај што може да едноставно да се вложи себе си за добро на државата. Многу бави работи се случуваат во Малта во последнава година и сето тоа, јас мислам, не е дека само избори следат, а сега изборите се во јуни, туку дека едноставно тоа е убав концепт за целото општество. Тоа е една од работите кои што се новини оваа 2024 година. И како финале за денешна епизода, две работи. Значи, сабота вечер, 19 часот, отварање на Мама Слободжиба, веќе слушнав се за тоа, сигурно сте бомбардирани со таа информација, наскоро и ќе ви прикажам, следната недела ќе ви прикажам момент како се до тоа изгледаше, па ќе одиме да пробаме да видиме што има и што нуди се до тоа. И недела, 21-ви, ќе биде отворен сетот на Ридли Скот за Гладиатор двојката за публикумот. Значи, секој што сака да види каде снимавме, каква е поставеността во филмскиот град, слободно појдете, отворено е, интересно е во секој случај и може да го видите. Иначе, Гладиатор двојката заврши во средата, нема веќе снимања. По Наполеон од минатата година, сигурно веќе сте го гледале, ако не сте го гледале, гледайте го, снимете скоро целиот во Малта. Гладиатор двојката, мислам дека ќе биде блокбастерот кој што следната година ќе ги собира Оскарите, бидејќи од она што можев да го видам, директно учество, се очекува дека ќе направи бум и дека ќе биде втор дел кој што ќе го повтори, ако не и може и повеќе, успехот на првиот Гладиатор. Се гледаме од понеделник со она што се случува викендов. Чао!